Бидете хумани секогаш кога можете, дајте им помош на оние на кои навистина им е потребна. Битолчани тоа го покажа и го докажа, ги отворија срцата за малата Мартина. Битолчани штеднаш докажа колку се хумани и колку широки срца имаат. На хуманитарниот концерт кој беше организиран од страна на Сдруженијето за фолклорно богатство за помош на малата Мартина, присуствуваа голем број на битолчани. Сами не можеме многу, но со вас можеме се. Е мото кое и овој пат им прилега на битолчани, кога е во прашање помагањето. Затоа говори и фактот, што до почетокот на концертот, како што ни кажа еден од организаторите, АЦ, беа распродадени 2500 карти, а неколку поединци донираа и одредена сума, се со цел да се помогне. Голема благодарност до сите учесници кои што ја прифатија поканата на нашата организација да присуствуваат на овој настан и голема благодарност до сите оние кои што помогнаа да ги собериме средствата и уште еднаш благодарност до цело Битоло кое што со срце за Мартина направи она што ние посакуваме. Минатата недела известувавме за организираниот билјард надпревар на гостителите од нашиот град. Гестот кој нас не воодушеви е донирањето на собраните средства од истиот за лекување на малата Мартина. Целата идеја, целата замисла за организацијата на тој надпревар во билјард кој го организиравме ние во гостителите, пред се беше од забавен карактер и хуманитарен карактер. Односно, ние се одлучивме на таков начин да се дружиме меѓу нас, а собраните средства да ги донираме. И токму одлучивме сега, на ваков начин, одлучив да ги донираме тука за 10 годишнината Мартина. Од битолчаните кои со својот настап и присуство допринесоа за одржување на овој хуманитарен концерт беа стиховно војување, Dare to Dance, рок банда, Ганата, Коста Фристайлер, со Мартина, Александар Цаци. За нив хуманост и позитивната енергија која се враќа како фидбек по нивното прифаќање да помагаат при вакви настани е основна причина за настапувањето на овој концерт. Ние пред сеа прифативме ова покана за настап на хуманитарниот концерт затоа што значи ние сметаме дека е навистина хумано да се помогне и да се спаси тоа што може да се направи, да го направиме од наша страна, бидејќи и ние сме луѓе кои сите сме луѓе, ние би се нашле еден ден во таква ситуација и затоа е се што е во наши рамки, се што е во наша можност ќе го направиме. Денес ќе гледаме да настапиме најдобро што можеме, така да ке дајме се од се, накратко кажано. Групата Стиховно војување дојде кај нас и не побара дали сакаме да бидеме дел од нивниот настап на овој хуманитарен концерт и ние им излеговме во пресред и така спремивме кореографија на нивна песна и ќе настапуваме заедно со нив. Мислам дека човечки да се помогне на секој што му е потребна помош, затоа и ние дојдовме тука да го поддржиме овој настан и затоа го прифативме значи барањето од страна на организаторите, затоа ќе наставаме и ќе го дајме нашиот удел и ќе бидеме хумани, ќе го кажеме нашето срце за Битола и за Мартина. Па јас секогаш сум хуманитарен за околу овие вакви работи, сакам да помогнувам во врска со сите случаи што се случуваат за хуманитарни цели. Поканата ја прифатив ми сеја ви мој пријател Аце и Лјупчо околу овој хуманитарен концерт за Мартина, што ја се одржува на овој ден. И јас со цело своје срце прифатив за да настапувам на овој концерт и сторив се, сите напори за да биде се во ред. Ние сме рок банда, фала тука още двајца, ама тоа сме ние, значи пред се сакам да изразам една на голема поддршка до семејството на Мартина, до неа да издржи. Сигурен сум дека нашите сограѓани ќе бидат, ќе соберат сили, ќе соберат и средства да се соберат за да му биде подобро со требата и да се излечи, да си има нормално децо, да се деца. Поканата прифативме со две раце, со сето срце, бидејќи за вакви работи, по мене срамота е да се колеба човек. Значи, бевме во преговори, бевме во тек со настаните, со дечките цело време. Ние имавме значи, единствен став дека ние ќе се појавиме тука. Без разлика како ќе биде, нашата идеја беше и за свирење во живо и за повеќе и така натаму. Меѓутоа, секој било како формат на нашето појавување тука беше доаѓаше во предвид само заради
ситуацијата во која што за која што сме ние сега тука и сите овие тука учесници. Па нема тука одлучување, има хуманитарани таму се. Не кај да ме викнат, би дошо. Помагајте и исполнете ги вашите срца со несебична љубов. Бидете хумани затоа што никогаш не знаете што носи утрешниот ден, а со вашата помош денес имате можност да спасите нечиј живот. Ова беа само дел од пораките на изведувачите. Ваквите акции се корисни, ваквите акции се добри, дека би било човечки од нивна страна доколку ги поддржат ваквите хуманитарни акции. Треба луѓето да бидат пред се хумани, да се помагаме еден со друг, пошто сите сме исти луѓе на ова планета и треба сите да бидеме, значи, една љубов, поштовање, респект, ценете се, сакајте се, така ќе успееме сите. Ние бевме почестени, нека размислат останатите што присуствува. Така, јас мислам дека пораката ја кажуваме сите ние овде. Значи, со самото наше појавување тука, пораката е многу јасна. Било каков начин, било каков формат на донирање, сигурно секој од нас може да го најде својот начин како да помогне, нека помагаат. На девојчето на вистина треба помош. Му препорачам, значи, на гледачите на теренот, сите што гледат и што не гледат, да бидат хумани. Значи, со едно присуство, например, како нови концерт, можеме да вратиме нечија детска насмевка и да спасиме нечи живот. Како водители на концертот се појавија Елена и Кумбата од Солза и Смеја, а освен битолчани доприне со својото присуство, дадоа Мики од Идол и Андреј и Марија од Скопје. Па, не знам, ја по природа сум таков човек, секоја сакам да помогнам на некому, ако му треба моја помош и кога можам, со задоволство ја прифаќам. Еве, се случи тоа што се случи, можев да дојдам денеска во Битола, макар покрај големите обврски што ги имам, но најдов време за да дојдам и да помогам. Па, као ја прифатив? По мене Марија ми се скара, мора да ја да идем и добро викам, мора да идем, као ќе кажеш ти така. И тоа бе се. Му е послушан. Чекава што ќе му кажам, така пре. Уметничкиот дел беше збогатен со настапот на танчерите од Степ и емотивниот дел со настапот на соучениците на Мартина од основното училиште Тодор Ангелевски, кои ја пеа песната за сите деца. Нека овој концерт послужи како пример за сите нас да бидеме хумани, да ги отвориме своите срца за оние на кои им сме потребни денес.